16 октомври на сите граѓани на град Куманово и да прокоментираме околу пресудата на Управен суд, бидејќи сѐ она што беше дилема кај граѓаните, односно сѐ она што беше една дилема дали јавното претпријатие колку должи, неисплатен долг, сѐ она што беше кажано на Совет на општина Куманово, и јас како директор на јавно претпријатие тврдев дека има долг, двојно задолжување, тврдев дека каматата која е израчуната не е во законски рамки израчуната, и сето тоа се обистини со пресуда на Управен суд. Значи, сега ни следат разговори и договори со Управа за приходи, мислам дека ќе излезат во пресрет, мислам дека сите оние работи кои се неправилност ќе ги исправат, со тоа што ние како јавно претпријатие не бегаме од долгот. Ќе го исплатиме, ќе се вратиме, ќе бараме да се вратиме кон репрограмот, кој е до 2023 година, без камата. Сигурно дека сѐ она што било неправилност ќе се исправи и сѐ она што е долг на јавно претпријатие кон Управа за приходи ќе се исплати. Значи, ова пресуда е првична пресуда, каде што во разговори со Управа за приходи, во разговори со сите институции кои се надлежни за оваа работа, ќе се исправат грешките и јавно претпријатие ќе може несметано да работи. Сѐ она што беше сага кон јавно претпријатие притисок, ќе се тргне и јавно претпријатие може да го исплати долгот до 2023 година без камата и ќе тежнееме кон тоа да ратите кои ќе ни бидат овозможени да бидат исплатени на време. Благодарам. Дали имате